Со игри и песни на најразлични јазици подготвени од учениците и наставниот кадар и основното училиште Крсте Петков Мисирков од Оризари се вклучи во одбележување на 26 септември, Европскиот ден на јазиците. Воедно беше организирана и хуманитарна акција за собирање храна за социјално ранливите категории и семејства. Денес традиционално, како и секоја година, го обележуваме 26 септември, Европски ден на јазици. Обележувајќи го денес овој празник, покрај имплементацијата на МИО проектот, денес ја користиме можноста да имплементираме и делот екостандардите под името донирај храна наместо да ја фрлиш. Па токму од тие причини, вработените во нашето училиште скромно донираа средства со кои беа набавени намирници, кои ќе бидат донирани на семејство од ранливи категории како еден символичен гест. Целта на одбележување на Европскиот ден на јазиците е учесниците да пренесат мир, соживот и просперитет на различни европски јазици. Воедно, преку хуманитарната акција во училиштето, учениците имаа можност да ја покажат својата хуманост и да донираат за социјално ранливите категории и семејства.